Денес Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ Штип, покрај празнувањето на патрониот празник, се закити и со зелено знаме. Училиштето беше одбрано за еко училиште. Проектот за еко училиште се спроведува во соработка со Министерството за образование и Фондацијата ОХО. Овој проект е потпомогнат од швајцарската влада. Нашето училиште уште во 2009 година е вклучено во тој проект и следуваат, како вклучено училиште, следуваат голем број на активности, односно еколошки акции, како што се чистење на училишниот двор, еколошки акции низ градот, собирни акции за пластика, стара хартија и така натаму. Во еколошките акции учествуваат учениците, а целта на тоа ни е да се развие свеста за почиста и поздрава животна средина. Сите еколошки акции кои се спроведуваа во училиштата секогаш се поддржани од Општина Штип. Значи, Општина Штип активно учествува и во овој проект. Ние основните градинки што се Вера Циревица и Јастибо го земаа, односно станаа статус на зелено знаме. Веќе Ванчо Прке го има, Димитар Влахов го има, од средните училишта го има Јане Сандански зеленото знаме. Оваа година остануваат уште двете училишта да ги спремаме, тоа е Основното училиште Гоце Делчев и Основното училиште Тошо Арсов. Општината им стои на располагање на сите училишта и во наредната учебна година, за да се овозможи почиста и поздрава околина.